Дали сте информирани за градинава што е ботаничката градина која ќе се гради во Склоп? Слушнав на телевизија, меѓутоа да сум нешто повеќе информирана, не. Не можам да кажам. Колку мислите дека ќе се вредне ова кај нас? Па треба таква градина секако во Скопје. Да. Дали сте информирани за ботаничката градина која ќе се гради во склоп на зоолошката? Не, ние сме од Битола. Не сме информирани. Дали сте информирани за ботаничката градина која ќе биде во склоп на зоолошката? Не, не, прв пат слушам. А дали би сакале, дали? Да. Да. Дали си информирана за ботаничката градина која ќе се направи во склоп? Појма, пошто не сум од тука, живеам у Канада. Извини, не, немам. Видов дека се гради нешто, меѓутоа не сум. Дали би сакале да има Скопје ботаничка градина? Да, зошто не? Мислите дека ќе се одржува? Не верувам. Дали сте информирани за ботаничката градина што ќе се гради во склоп на зоолошката? Не сум. Не, не сме информирани. А што мислите доколку се изгради, кои се вашите очекувања? Од ботаничка градина? Да. Па се што би се изградило ново би било интересно за луѓето, така да. Дали сте информирани за ботаничката градина што ќе се гради во склоп на зоолошката градина? Не сум информиран, а и не сум од тука ја. Дали сте информирани за ботаничката градина што ќе се гради во склоп на зоолошката? Не сме информирани. Не сме. А кои се вашите очекувања доколку се изгради? Немам никакви очекувања. Дали сте биле некогаш во ботаничка градина? Никогаш, не. Не. Се надевам ќе дојдете во Скопје да ја посетите. Сигурно, да, пошто доаѓам, се враќам секое лето. Дали сте посетиле некогаш? Да, во Париз, да речеме. Виена. Добро, не се споредува. Во секој случај. Сте посетиле некогаш ботаничка градина? Да, во 2016 во Мерано, сопруга таму ме запроси. Затоа сакам ботанички градини, природа, така планини. Сте посетиле некогаш ботаничка градина? Не. Се надеваме дека во Знам што е, меѓутоа не сум посетил. А сте биле некогаш во ботаничка градина? Да, сум била. Кои се очекувањата тука доколку се гради? Па, ја мислам дека ќе биде направено како што треба. Ќе видиме. Сте биле некогаш во ботаничка градина? Да, во други држави, меѓутоа во Македонија, колку што знам, нема.